Не е битно кој има бугарски пасош, дали имаат бугарски пасоши, колку луѓе имаат бугарски пасоши. Ако тргнеме по таа логика, треба да видиме колку луѓе имаат германски пасоши, австриски, австралијански, амерички, унгарски, српски, албански, грчки. Нема логика тоа ние да броиме кој колку пасоши има. Нашиот устав и нашиот закон дозволува повеќе државјанства. Од овде, од Македонија, бугарски пасош у суштина не вадат луѓе кои што се чувствуваат навистина Бугари, меѓу другите има и такви. Меѓутоа, најголемиот дел од луѓето вадат бугарски пасоши за да добијат пасош на европска држава, која што најверојатно у наредниве година дена ќе добие и безвизен режим со Соединетите Американски Држави. Луѓето вадат бугарски пасоши затоа што понижувањето пред бугарските институции го чувствуваат за помало од понижувањето кое што им го приредува нашата држава секој ден. Тие луѓе кои што вадат бугарски пасоши во суштина вадат заради економски потреби. Сигурно и на Миле Левков роднините имаат извадено од економски потреби, бидејќи у тој момент не бил пратеник да им врши работа, да ги вработува и така натака, и извадиле од тие луѓето бугарски пасоши за да може да работат. Бугаризацијата на државата не е во тоа дали Миле Левков извадил бугарски пасош или Христијан Мицкоски дали извадил бугарски пасош. Бугаризацијата е у тоа што 35 години оваа држава ги тера сопствените граѓани да бараат други државјанства за да можат да просперираат, да живеат сигурно, да живеат безбедно, да живеат согласно европските стандарди и да можат да направат и фамилија, таа фамилија да им биде функционална, да не трпи за леб, за млеко, за паштета. Не е предавство ништо друго. Најголемо предавство е тоа да го осиромашиш својот народ, да крадеш и да трупаш за себе, а народот да бара спас кој како знае, како умее.